Е, здраво на сите. Го започнуваме ова лудо видео со банана и со Аце. Кој друг? Нема видеа колку веќе, два месеци може има фатено, ама не, мислам дека сепак е на еден месец. Многу, многу работи треба да се кажат сега. Прво, зашто го немам гимбалот? Светлото си го заборавив. Не знам ни ја каде, го имам изгубено изгледа. И не можам да... Џабе ќе го земев. Ево, Волт. Џабе ќе го земев, само ќе... Онакво. Ќе имам стала. Ќе имам само стала, кај немаше да имам светло, така да снимаме вака, рачно. Ако се тресе камерата, Боже мој. Денеска што правиме? Идеме на шипки. Кажи на кои шипки? На Грујо. На Грујо, е, на Грујо шипките. Значи, мислам дека таму е тоа ретро видеото, ако го најдам ќе ви го ставам тука сега да го видите, снимено. Што ќе испукаме, не знам, затоа имам тренер со мене, он ќе каже што ќе се извежба. Битно е да знаеме дека треба да се извежба нешто што ќе фати све. Немам вежбано десетина дена, ако не и повеќе во теретана. Значи, во Штипот како си отидов, многу заебава што немаме светло. Реков, од Штип кога си отидов, теретаната уште таму на кај 25-6 ми заврши мај, сега сме кој? 10 јуни. Така да, да, треба нешто многу јако да се испука сега на шипки, за да, знаете, да се врати малце форма. Чекај, море, еве светло стои, ќе ме фати ли? Знаете, испитна сесија трае во меѓувреме, така да, чекај. Значи да, заборавивме дека има втор човек со мене. И дека има кој ме снима. Што зборев? Испитна сесија. Ја имам шест испити. Аце, колку имаш? Два. А, ти има два испити. Првиот го полагам за три дена, после се редат за пет, за шест, па има за 15 и последниот е таму за 20-тина дена сега. Интересно е што наоѓаме време да извежбаме, а дури и да снимиме видео, какво е такво е, у сред сесија. Како ќе биде тренингов денеска, со каков квалитет, интензитет, нешто ќе фатам, нешто не. Немам ни батерија, немам ни убава опрема, микрофоните, све тоа оставив на друго место. И да, не знам што ќе ни текне, ќе се јавиме понатака малце кога ќе влеземе у паркот кај сектите и ја правиме некоја беља. Значи, поминавме добар пат, имаме уште многу малку. Банана, органско ѓубриво. Иде, нека иде. Тоа е тоа. Фу. Малку ноншалантен, некултурен влог ќе биде овој. Сите љубители на антивулгарност и анти... Дај го збор. Family friendly. Ама ја реков анти. Нема врска. Па добро, бе. Сите љубители на family friendly, ај само тамо, луп, нешто, escape. Еве и џукери тука слушаме. Аце почна ми да ми збори дека би нашол нигери во автобус. Значи, чист пример, значи, за расиста. Значи, сега ќе му ставиме потерница. Кој го најде жив, жив ни треба. Има награда, добра. Ако сакате нешто преку врски кај мене, обратете се. Треба да елиминираме расистите. Ништо, се наближуваме кон целта, па се јавувам. Ајде да го чуеме планот како ќе вежбам поточно, попрецизно ја, за него не знам. Значи, ќе ни прави овој дечко овдека згибови, дипс и склекови. Кај треба, че? Доле или тоа? 20 серија, тука може. Или не? Класно. Па тоа ќе правиш, бро, бе. Значи, склекови, згибови, тој згибови, дипс и склекови. Супер сет, 20 круга. Уф. Супер сет, згибови, склекови, 20 круга. Да. Братот мисли дека јас сум Костов Дарко. Ништо. Искрено, сега пошто е темница, ја имам заборавено кај сме, ќе продолжиме таму напред. Ако има од кај се спуштиме кај мостот, одлично, ако не, ќе рипаме у Вардар. Малце дополнително кардио. И тоа е тоа. Се јавиме од шипките. О, темница, не се гледа ништо. Блицов е катастрофа. Видео одлучив ќе носи наслов спонтан влог, бидејќи е стварно спонтан и стварно неиспланиран и неорганизиран. Ама мора да се држи активност на YouTube. Марко Лифтс ќе пропадне само денот кога и ќе пропадне теретанската индустрија. Тоа нема да се деси никогаш. Така да, да. Еве ги шипките кај што... Зошто ги обоиле зелен? Уф. Од црно и жуто. Еве шипките. Искрено, искрено, добро е, све е топ, све е пе, само што е многу темница. Не се гледа ништо, треба да зумираме до тука за да ги видите вие дека постојат уопшто. Ево, Аце. А го издржите в раце. Таму е Палас. Ај, да не почнам со рими. Што е ова? Општина? Нека скастри ова кеов. Не се гледа на камера урасното, па боже. Може за контент да идеме и да рипнеме во Зоолошка после. Прескачиме некој ѕид. И тоа е тоа. А работиве сега како ги гледам, мислам дека ништо нема да може да се фати од тренингот, освен, тоест да, ќе може, ќе може, ќе го фатам ја Аце, ќе ме фати од мене и тоа е тоа. Ај се гледаме. Финални припреми пред. А ти, аха, моите слушалки. Тоа е бат. Е. Принципот ќе биде. Браво, фрли го телефонот. Браво, тоа бе. Тоа. Еј, мора го да испаднат. Значи, видео што се снима нема да се објави. Направив, тестирав Макс. Максот беше разочарувачки. Ама ќе го препишеме на тоа дека не сум убаво јаден и дека преживувам само заради испити. Што ќе биде тренингот? Кажува тренер, пирамида систем за секој еден згиб, четири склека до седум згиба макс, што значи математика ќе злев да чет. Колку склека и колку 49 склека и не, згиба и склека пута 4, тоа 156, така нешто. Така нешто околу 150-60 склекови. Ама тоа ќе биде прв дел, после уште ќе правиш. Што уште? После ќе правиш Australian со дипс. Ебав мајката. Ништо, ќе снимиме нешто усред тренинг, да не биде одма првите да кажете, види топ форма дека е на почеток. Ќе снимиме нешто таму при крај. Аце ќе си вежба нешто згибови. Па ќе се јавиме после од новата пирамида и ќе имаме на крај памп и тоа ќе биде тоа ако не правиме некоја егзибиција во Скопје. Тренингот си трае. Аце сака да се фрли. Не му се тренира више. Водата ја испивме. Тоест ова е нова. Еја празната. Ѓубрето ќе си го соберем. На пола пирамида сме готови. Ќе се јавиме сепак на крај, само памп чек и тоа е тоа. Форм. Ај, испукај некој згиб. Да види народ форма. Е, па исти сме. Само што е разликата, он е 70, јас сум 95 кила. И тоа е тоа. И он ќе направи 10, ја ќе направам 5. Значи вака, Марко добро се покажа. Ајка. Ова. Значи Марко беше окей. Подобро од претходниот пат, дека малку намалил килажа и полесно му да ги прави вежбите. И тоа е тоа. Толку. Не му се живее, на сила го натерав да го да интервју. Ајде, поздрав. Значи, по втор пат го одјавувам видео. Првиот пат како го одјавив, пак исто нема да ставам во видео, бидејќи не личам апсолутно на ништо. И сега испадна дека не видовте ништо од тренингот. Тренингот се состоеше од пирамида систем на две серии, фактички две пирамиди, згибови со склекови, австралијански со дијамантски склекови. Згибовите идеа на начин од 1 до 7, склековите идеа од 4 до 28, австралијанските идеа од 2 до 14 и дијамантските идеа од 3 до 19, така некако, 20, 21 попрецизно. Памп чек нема, лошо е светлото, лоша е сенката, лоши ни се блицовите, камерите се тие што се, така да, да, не ни очекувам нешто многу од овој тренинг што и онака го истрчав. Реално не беше истрчано, Аце си кажа, значи добро се покажа фер. Зашто немаше видео периодов, сега бидејќи направив еднаш одвод ќе кажев. Направив аутро еднаш и заборив што треба да кажам. Немаше видео периодов, немав некоја мотивација, имав колоквиуми Испитиве сега почињаат, може ова видео ако се покаже онака средно добро, па да дае некој двигател за да се продолжи со снимање. Ако не, боже мој, после 5 јули се враќам со појак контент, појаки видеа. Ќе видиме, ќе донесеме може некој нов на каналов, Аце више стана како ко-партнер. И да, сега ќе идеме да јадеме нешто опасно после добар тренинг, треба некој добар оброк, иначе за џабе мускулот нема што да се исхрани, нема сигурно на воздухов од Вардар да се раниме. И тоа што заборавив да кажам беше дека се надевам нешто научивте од видеово, дескрипцијата која ќе го објаснам тренингот, ако Аце ми го препрати, бидејќи ја нема се замарам да го пишувам. Се надевам нешто ве насмеав. И да, тоа е тоа. Ај сега официјално се гледаме во наредно видео. Чао.